Мерките за рурален развој се алатка за прогрес на руралните заедници. Ова го тврди првиот човек на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој. Според него, парите од мерката 3.2.1 може да се користат од страна на руралните општини за поврзување на пат со регионален или локален од 5 до 7 километри, изградба на водовод и канализација, изградба и обнова на младински културни центри. Сите оние општини кои што сакаат да аплицираат, мора да ги поднесат следниве документи. Барање за користење на средствата од програмата во зависност од мерката, основен проект за изградба или реконструкција на инфраструктура, ревизија на основен проект, договор или фактура од трети лица за извршување на услуга, детална предмет пресметка, геодетски елаборат и согласност на Советот на општините и градоначалниците. Надлежните сметаат дека со помош на овие средства се обезбедуваат нови капитални инвестиции за општините. Велат дека ќе се решат проблемите со патната и комуналната инфраструктура, а според нив ќе се подобри квалитетот на животот за граѓаните во руралните средини.